jumate, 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 mešaj mu na bate. Po povod praznikot na žената, Македонското друштво Македонија од Аарберг организира голема 8-мартовска забава во Швајцарија. Датум 7 март. Почеток 19 часот. Ке ве забавуваат еден од најпознатите фолк пејачи на македонската естрада, Цаки Кисми. За тие очи плави и тие усни мали, срце ке дада ми душава моја, љубов да бидам твоја. И атрактивната пејачка Марија Луиса. Тие усни мали, срце ке дада. Придружувани од String Art Band. На забавата е предвидена и богата лотарија, како и многу изненадувања за гостите. За повеќе информации може да се обратите на телефонскиот број 079-703-7370. Подарете си себе си одлична забава и неповторливи моменти. За тебе проблем.